На пресконференцијата што вчера се одржа во Благоевград, Бугарија, на јавноста и беше представен проектот Зелени згради за заедничка зелена иднина, финансирано од Интерег ИПА програмата преку Центарот за развој на Источниот плански регион во партнерство со обласната администрација на Благоевград. На отворањето на пресот зборуваше обласниот управител Валери Сарандев, кој укажа на значењето на меѓуграничните проекти и го истакна задоволството од соработката со општина Кочани и градоначалникот Ратко Димитровски. Много се радвам, че отново днес сме с нашите македонски приятели. Многу се радувам што повторно сме со нашите пријатели од Македонија. Верувам дека проектот ќе заврши успешно и дека ќе им биде од корист на сите службеници вработени во општинската зграда во Кочани и обласната зграда во Благоевград. На пресконференцијата зборуваше и градоначалникот Ратко Димитровски, кој го сподели уверувањето дека проектот ќе се реализира успешно, што ќе биде значајна придобивка за граѓаните на двете погранични општини. Овој заеднички проект ќе допринесе за надминување на овие тешкотии кои што ги имаме со поставувањето на границата. Сакам да кажам дека ова ќе допринесе да Република Македонија направи уште еден чекор понатаму за она наша крајна цел, да Македонија биде заеднички член од европското семејство. Очекуваме дека за наредните две години ќе имаме дружење повеќе, ќе имаме повеќе размена на искуства и тоа, како што реков, ќе допринесе за општо добро на сите граѓани. Ова е прв проект што Центарот за развој на Источен плански регион, како водечки партнер, заедно со општина Кочани и обласната администрација Благоевград како партнер во проектот, го реализираат на овој прв повик од програмата за прекугранична соработка со Република Бугарија, втор програмски период. Вкупниот буџет на проектот е околу 400.000 евра, подеднакво за едната и другата страна која што е вклучена во проектот. И јас очекувам дека овој навистина сериозен проект со временска рамка од 24 месеци успешно ќе го завршиме, ќе го реализираме. Координаторот на проектот Ања Велкова укажа на активностите, целите и очекуваните резултати од проектот кој се реализира во Кочани и во Благоевград. Инаку со проектот ќе се конструираат двете административни згради, општинската во Кочани и обласната во Благоевград. Вредноста на проектот е 398.000 евра, а периодот на реализација е две години и ќе трае до октомври 2018 година. Активностите опфаќаат реконструкција на општинската зграда во Кочани заради зголемување на енергетската ефикасност, кој што ќе опфати промени на надворешните прозорци и врати, зелен кров на новата зграда, како своевиден репрезентативен примерок во регионот и кровна изолација на стариот дел од зградата, вградување на лифт и тоалети за лица со физички хендикеп. Соодветни активности се предвидени и со реконструкцијата на зградата на обласната администрација во Благоевград.